Сања Тодоровиќ со песната „Јас сум виновна“, The Solution со песната „Ти и јас“, Мирјана Митрева со „Плачев во себе“, Тамара Волческа со „Кажи ми да знам“ и Калина Александар со песната „Да не те познавав“ се петмината кои вечерва ќе се претстават на втората фестивалска вечер на Штипски Макфест. Големи аплаузи, многобројна публика, задоволни пејачи е резултатот од првата фестивалска вечер на 39-тото издание на фестивалот Макфест. Учесниците кои обезбедија место и за вечерва, задоволни од истиот и од можноста да се претстават повторно. Пеев мојата песна, „Кажи ми да знам“, ја напишав јас, музиката е од мене, аранжманот го правеше Јордан Манов од Кочани. Имавме многу убава соработка, со Јоцо сум работела и претходно. Песната ми е многу емотивно поврзана, мислам дека тоа и можеше да се види позади малите екрани. Но успеав некако да ја изнесам на сцена и да дадам најдобро од себе, така да верувам дека ќе им се допадне на сите. За прв пат сме на оваа сцена и со првата песна, така што за нас е ова нешто многу големо и многу возбудено и бевме денеска. Така што помина сѐ во одличен ред и сега можеме, нели, дружбата со колегите и сето тоа вкупно. Песната е соработка наша со Филип Стевановски. Беше, не знам како да ви објаснам, прекрасно искуство и снимањето во студио и соработката со него. Генерално преубави моменти поминати таму каде што твориме, секогаш ни е убаво, нели? Мојата песна се вика „Да не те познавав“ и најголема инспирација беше соработката со Александар Масевски, тој е продуцентот и текстописецот на оваа песна, кој што стварно многу ми помогна и не само со тоа што ја напиша песнава и ја продуцираше, туку и за поддршката која што ми ја дава секогаш. Текстот не е мој, затоа не можам јас да кажам. Можеби на некој друг нешто друго му значи, но мислам дека се слуша, се разбира тоа што сака да каже. Уствари, сака да каже некоја девојка дека е повредена од некој и сега му кажува да не сакам да те познавам. Со една многу убава балада, тешка балада. Се надевам дека им се допадна на слушателите. Се вика „Јас сум виновна“ и се надевам ќе ја слушате. Па, сите сме поминале, веројатно, некоја тешка љубовна приказна. Конкретно станува збор, еве, ќе открием, за една платонска неостварена љубов. Поттикот е од таму. Вечерва продолжува втората фестивалска вечер на која ќе се претстават познати македонски музички имиња и плюс петмината кои поминаат вчера вечер. Картите се веќе распродадени, па се очекува добра забава, позитивни вибрации и ноќ за паметење.